Затоа, до основното јавно обвинителство, овде и пред целата македонска и светска јавност, апелираме подхитно тие луѓе да бидат ослободени, бидејќи пред тоа тие беа провоцирани. Бидејќи секој граѓанин што се сака Република Македонија, после тие страшни провокации од така нареченото, нели, мнозинство сега што сака да ја води Република Македонија, кои ги погазија сите демократски постапки по основна кршење на устав, деновник на работа на парламент и многу други работи, и изгласа нелегитимен председател, ние да видиме, значи што, ние не сме против, значи и он да би, но имаше процедура, нели? Се знае, парламентот си има делени за работа, се формира комисија, има пратеници јавени за дискусија, тоа треба сега си заврши и после, но на таков начин, дори јас ќе го употребам, бидејќи сум секојдневно и на тие протести за заедничка Македонија, на шверцески начин го направија тоа што го направи и фактички ја уништија демократијата во Република Македонија. Такви преседаници повеќе не треба да се случува во Република Македонија, бидејќи се направија многу преседани и треба сите како граѓани да се замислиме што понатаму и како понатаму. Но едно знам, не само овие луѓе што се тука позади нас, денеска што ги подржуваат тие сите браќа што се притворени, значи уште еднаш кажувам, подхитно основното јавно обвинителство да ги ослободи тие луѓе, бидејќи тие луѓе ништо лошо не направиле. Сакам да кажам и на двојните аршини на полицијата. Вие сите добро знаете дека пред години пол-две, кога шарените протестираа, направија многу штета на Република Македонија. А овие граѓани кои протестираат и ја подржуваат иницијативата за заедничка Македонија, за тие 65 дена, значи, едно цвекене на згазија. Освен провокацијата на 27.4. кога фактички со изборот на тој нелегитимен председател сакат не само да уништат демократијата во Република Македонија, туку и да уништат Република Македонија, а ние, македонските патриоти, македонските синови и керки, Македонија има и ќе ги бранеме со сите средства што ни се на располагање, Македонија да не биде вечна и на сите граѓани во Република Македонија.